Добар ден. Во дневникот на регионалната телевизија од ОДВА ќе гледате. Охрид подготвен да им пружи безбеден престој на туристите. Практична вежба, гаснење пожар на брод и спасување давеници од вода беше реализирана денеска на Кеј Македонија. Развој на алтернативниот туризам во Охрид преку интернационалната джип турнеја. Во текст активностите за изградба на пешачките патеки. Западноевропска компанија од областта на металургијата ќе инвестира во Охридско. 35 нови работни места за Охриѓани. Елсе Вајкики отвори продавница во Охрид. 25 години успешна Унија на млади сили на ВМРО ДПМН. Охрид домакин на училишен спортски камп 2016. Балканските египтјани го прославија 24 јуни денот на нивната заедница. Зголемен број на граѓани со разни заболувања на кожата. Ова се дел од настаните кои ги обработувавме. Во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денов. Охрид подготвен за безбеден престој на туристите. Реализирана практична вежба. Западноевропска компанија од областта на металургијата ќе инвестира во Охрид. Охрид домакин на училишен спортски камп 2016. Не го менувајте каналот. Првиот дневник на регионалната телевизија од вас започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија од 2. Практична вежба гаснење пожар на брод и спасување давеници од вода беше реализирана денеска на Кеј Македонија кај старото пристаниште. Целта на истата беше координација и меѓусебна соработка на стручните служби во спасување на загрозени лица и пловни објекти и заедничко настапување во непредвидливи ситуации и настани поврзани со настрадани лица во несреки на вода и копно. Главниот туристички центар на Македонија, Охрид, секоја година станува се попосетен од домашни и странски туристи. Главно прашање кое се поставува пред почетокот на секоја летна туристичка сезона е колку Охрид е безбеден. За таа цел на Кеј Македонија кај старото пристаниште беше реализирана практична вежба, гаснење пожар на брод и спасување давеници од вода. Вежбата беше успешно завршена и изведена токму пред почетокот на туристичката сезона во Охрид. Знаеме дека во минатото се имаат случено големи катастрофални несреки, како што беа авионската, после самото наше осамостојување, понатаму бродската несреќа со бродот Илинден, понатаму имавме уште една мала авионска несреќа и многу бројни други настани. За таа цел мислам дека денешната мисија ќе биде успешно завршена. Учесниците велат дека радува фактот што во последните години соработката помеѓу сите надлежни институции е на високо ниво и тоа покажува се повеќе дека ваквиот начин на соработка и координирана активност продува со плод. Повеќе од 10 години сум вклучен во и работам во оваа проблематика. Можам да констатирам дека последниве 2-3 години навистина имаме може да се регистрира напредок во начинот на делување токму само со координираноста. Морам да кажам дека ние ништо повеќе не сме опремени од она што сме били и порано, туку само со една координирана активност успеваме многу поедноставно и поефикасно да се справиме. Во акцијата учествува 50 припадници на повеќе надлежни служби поврзани со безбедноста на вода. Акцијата протече во беспрекорна координација и професионалност во извршувањето на предвидените задачи. Со тоа покажавме како служби, но и како град, дека сме подготвени за беспрекорна безбедност на вода. Вежбата ја проследија и специјални гости од Хрватска, експерти од оваа проблематика, кои што заедно со македонските служби после вежбата ќе направат заедничка анализа за да се одгледаат одредени неправилности или предности во самото работење, пошто ќе се дадат насоки како да се продолжи во иднина на ова поле.
Збогатување на туристичката понуда во Охрид со уште еден настан кој се одржува викендов. Станува збор за дводневната джип турнеја со која се потикнува развој на алтернативниот туризам во Охрид, истакна градоначалникот Никола Бакрачевски. Во инина се планира овој настан да има и хуманитарен карактер. Интернационална дводневна джип турнеја се одржува во Охрид во организација на Охридскиот клуб Офроуд од Охрид со поддршка на локалната самоуправа. Градоначалникот на општината Никола Бакрачевски истакна дека овој несекојдневен и атрактивен настан представува начин за збогатување на туристичката понуда во Охрид, бидејќи тоа за што се стреми локалната самоуправа е поддршка на алтернативните форми на туризам, каде спаѓаат и овие офроуд турнеи. Во текот на разговорите со представниците на офроуд клубот во од Охрид, дојдовме до една и убава идеја која што ја презентира представниците на офроуд клубот од Охрид, а тоа е дека ваквите турнеи може да се искористат, може да се искористат и за хуманитарни цели. Нивната идеја е да се организира еден пикник за деца со посебни потреби, што од моја страна веднаш беше прифатено, така да во наредниве неколку недели и месеци ќе работиме на организација на ваквиот пикник или турнеја, се разбира во прилагодени услови за деца, што може да прерасте во една добра традиција, исто како што може да прерасте во традиција, и се надевам и убеден сум дека ова тура во Охрид ќе биде традиција и секоја година ќе зема се помасовен и помасовен карактер. Александар Иловски, претседател на Сдруженијето Офроуд од Охрид, искажа благодарност до локалната за поддршката околу организирањето на самиот настан. Рутата ќе е 120 километри. Значи, со може измена, зависи од условите. Ако заврне, имаме 2-3 варианти каде што ќе е по-благо, ради, пошто е огромна колона. 80 км ќе возиме по кал, по прашина, ако заврне, и тоа е. Значи, ќе застанеме во Љубаништа, таму остануваме, нокјуваме, има логорување, ги поканувам сите кои сака да дојдат таму. Инаку на дводневната турнеја учествуваат околу 150 учесници од сите градови од Македонија, како и од Србија, Бугарија и Полска. Продолжуваат градежните активности за изградба на пешачките патеки во Охрид. Градоначалникот Никола Бакрачевски истакна дека до почетокот на октомври се очекува да биде завршена третата фаза од патеката од каналот Студенчишта до Хотел Парк, а се расчистува теренот за отпочнување на активности и за патеките од местноста Кошишта до Канео и од реката Грашница до Младинскиот рекреативен центар. Во тек е реконструкција на третата фаза од патеката од каналот Студенчишта до Хотелот Парк. Градоначалникот Никола Бакрачевски истакна дека според најавите патеката, која со вкупна должина од 1300 метри, а од која првите 420 метри, односно поплочувањето на овој дел, треба да биде завршено за 3 до 4 недели, со што ќе останат уште 210 метри кои треба да бидат завршени во текот на септември, а најдоцна до првата половина на октомври. Се работи за една атрактивна зона која што е најмногу користена од охријани за рекреација, за спортување, за фитнес, за возење на велосипеди и за одмор и рекреација на граѓаните на Охрид, која што заслужува да биде изградена во рокот кој што ние го предвидовме, а тоа би требало да биде некаде во септември или евентуално почеток на октомври, која ќе треба да биде комплетно завршена. Знаете, дека претходно ги завршивме првите 420 метри од патеката, а во овој момент се изведуваат, значи, останатите 940 метри од патеката. Бакрачевски потенцираше дека за едниот дел средствата се обезбедени од фондовите на Европската унија, односно од ИПА програмата за прекогранична соработка со Република Грција. И тоа се првите 200 метри од каналот Студенчишта до спојот со делот од патеката кој што беше завршен во текот на оваа година, а за другите 630 метри се обезбедени средства од локалната самоуправа. Во овој момент се расчистува теренот за работа, а тоа се две исто така многу атрактивни пешачки патеки. Едната е од Кошишта, која ќе оди по северната страна на Охридското кале, ќе продолжува према западната страна и ќе се спојува со местноста Канео. Тоа ќе биде една исто така од атрактивните пешачки зони кои што во овој момент се изведуваат припремните работи, земјени работи, и од наредната недела веќе ќе почне да се уредува теренот за поставување на
камена патека која што ќе го сликува автентичниот излет на тој дел од градот. И втората патека ќе за една до две недели се надевам дека ќе отпочнат градежните, односно земјените работи, а тоа е од некаде реката Грашница па се до Младинскиот рекреативен центар. Оваа патека представува една од барањата на жителите кои живеат во Дајлан, а која ќе го краси градот и ќе му обезбеди рекреација и бавење со спортски активности, додаде Бакрачевски. Нова инвестиција на есен се очекува во Охридскиот регион. Најави претседателот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски. Станува збор за западноевропска компанија од областта на металуршката индустрија, во која се очекува да се вработат околу 100 лица. Груевски покрај ова најави уште 4 други инвестиции во обраќањето на 25-тата конференција на Унијата на млади сили. 5 нови инвестиции во Македонија кои ќе отворат нови работни места за младите најави претседателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски на 25-тата конференција на Унијата на млади сили. Груевски потенцираше дека досега се отворени над 150.000 нови работни места и ќе проложат во насока на намалување на невработеноста, која изнесува 24,5%. Се што можеше да ни се појави како препрека на патот, се појави, но успеавме и продолжуваме. Ни требаат уште нови работни места. Ни требаат и повисок плати и повисок стандард. Ни треба нов напредок и ново намалување на невработеноста. Економскиот тим на владата работи силно на ова и ќе продолжи да работи силно на отворање на нови работни места за младите во Република Македонија. Груевски ја најави новата инвестиција во Охридскиот регион, која треба да стартува наесен, а преку неја ќе се вработат 100 лица кои имаат екзистенцијални проблеми. Бил Павлевски, министерот за инвестиции, кој од Хјулит Пакарт од Бостон, дојде во Македонија на моја покана. Ми информираше дека една западноевропска компанија, чии собственик е со потекло од Македонија, донесе одлука да инвестира во современ производствен погон што би ја ослужувал металушката индустрија. Инвестицијата би била во Охридско, зашто инвеститорот ќе инвестира над 2 милиони евра и ќе крира најмалку 100 нови работни места во првиот период. Доколку тече според планираното, почетокот на инвестицијата би била во текот на есента, а до крајот на оваа година би финиширала, пошто ќе стартува со производство. Компанијата ќе се занимава со преработка на руда, додаде Груевски. 25 години Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН е прави разлика. 25 години поставува нови стандарди. 24-7 работи за интересите на младината. Со политиката на ВМРО-ДПМН, но најмногу благодарение на лидерот Никола Груевски, денес младите стојат рамо до рамо со младите од Европа, порача од својата говорница претседателот на Унијата на млади сили ВМРО-ДПМН е Владимир Неловски по повод 25 години од постоењето на Унијата. 25 години УМС на ВМРО-ДПМН поставува нови стандарди. 25 години работи за интересите на македонската младина. Ние не сме салонска организација како други, туку постојано сме на терен затоа што Унијата на млади сили работи 24 часа 7 дена во неделата за доброто на Македонија и македонскиот народ, истакна претседателот на УМС Владимир Неловски на прославата по повод 25 години УМС на ВМРО-ДПМН. Неловски акцент стави на многуте успешно реализирани проекти, за кои рече дека Унијата не запре и нема да запре и во иднина за реализацијата на проекти од кои најголем бенефит имаат младите. Со политиката на ВМРО-ДПМН, но најмногу благодарение на нашиот лидер Никола Груевски, денес младите стојат рамо до рамо со младите од Европа, истакна тој во своето излагање. Денес младите стојат рамо до рамо со европските младини. Во изминатиот период, многу проекти за кревање на стандардот на младите во нашата држава беа спроведени. Дури некои од нив се клучни за успехот на сите млади, а со тоа и успехот на Македонија. УМС беше, е и ќе биде моторот кој ги движи промените и ќе генерира иницијативи за нашето општество, како до сега, така и во иднина. Бидејќи Унијата на млади сили е помеѓу вас и најдобро знае
што е потребно за секој млад човек. Затоа што ние не сме салонска организација, како некои други. Ние сме организација која што постојано е на терен, со и помеѓу младите. Затоа што УМС работи 24/7 за доброто на татковината. Само така ќе просперираме. Изминатава година, Унијата на млади сили и покрај политичката криза наметната од Социјалдемократскиот сојуз. Не дозволи да се запре со реализација на проектите кои преизнегуваат од нас младите. Напротив, ние работевме со силен интензитет да ги оствариме нашите зацртани цели, секогаш бевме на браникот на татковината и на она што представува вистински интерес на младите во Република Македонија. И поради тоа, нашето семејство, Унијата на млади сили, пред неполни два месеци го доби 55.000 член на нашата младина. Не можат да уништат онолку колку што ние можеме да создадеме, порача Неловски и додаде дека УМС и понатаму ќе биде моторот на промените во Македонија. Според него, Унијата на млади сили е помеѓу младите и најдобро знае што му е потребно на секој млад човек во Македонија. Се е подготвено за новото издание на училишен спортски камп 2016, кој е во организација на Агенцијата за млади и спорт и Федерацијата за училишен спорт на Република Македонија, а ќе се организира во Охрид од 27 јуни до 9 јули. Кампот представува награда за најдобрите од училишните спортови. И годинава Охрид ќе биде домакин на училишниот спортски камп кој ќе се одржи од 27 јуни до 9 јули. Кампот покрај спортскиот дел ќе има и инклузивен дел каде учениците спортисти ќе имаат можност да се дружат и со познатите македонски спортски имиња, а ќе имаат можност да ги посетат и културните знаменитости на градот Охрид. Годинава нашите учесници на училишниот спортски камп ќе имаат можност да ги учат тајните на спортските вештини од нашите најголеми спортски имиња. Тоа се секако Марин Докузовски, Зоран Бошковски Чоко, Јошко Миленковски, Пепи Манасков, Бранимир Јовановски и многу други. Мартин Несторовски во карате. И јас верувам дека не само што ќе имаат можност да се дружат меѓусебно, туку истовремено ќе се појави она инклузивна и социјална димензија и нивното напредување во делот на спортот. Најдобрите ученици спортисти кои ќе бидат заедно на кампот ја представуваат и нината на македонскиот спорт и воедно со вложувањата во училишниот спорт се вложува во спортската иннина на Македонија која воедно представува основна база за развојот на спортот. Покрај значи основните училишта и во нижите деленија, значи со зголемување на часово физичко воспитување и со ангажирањето на децата во спортските клубови кои што се отворија, практично ќе може значи децата уште од млади години да почнат се занимаваат со спорт. Училишниот спортски камп 2016 година во Охрид ќе се одржува во две смени, и тоа првата од 27 јуни до 2 јули и втората смена од 4 јули до 9 јули. Да ја победиме дискриминацијата и да ги отфрлиме стереотипите. Со ова мото, членовите на Сдруженијето на Балканските Египтјани во Македонија и регионот вчера вечер свечено го прославија 24 јуни, својот меѓународен ден. Ке продолжиме и во иннина да го чуваме и негуваме нашиот културен идентитет, велат тие. Балканските египтјани вчера вечер со посебна свеченост го прославија 24 јуни, меѓународниот ден на нивната заедница во Македонија. Целта на нивното здружение е да го намалат степенот на дискриминација со која тие постојано се соочуваат, со цел да излезат од затворениот круг каде владеат стереотипите, предрасудите, асимилацијата и секојдневното стигматизирање од страна на мнозинските заедници, кое доведува до изолација на заедницата од општествените текови. Според нивните извештаи, дискриминацијата според етничка основа е почеста денес отколку пред 5 години. На тој проблем тие постојано работат, а токму на 24 јуни ги презентираат резултатите и она кон што тие постојано се стремат во текот на своето работење. Денот на Балканските египтјани 24 јуни е ден кога е национален ден на самата заедница и овој ден ние како заедница го прославуваме со гордост и оваа година заедно со покрај Сдруженијето Изида
заедно со Сдруженијето на Балканските египјани од Охрид и Сдруженијето на египјаните од Струга Птах го организираме овој настан се со цел да испратиме пораката дека и ние сме нераскинлив дел од македонското општество и како заедница предонесуваме во развојот на ова наше општество. Тука сме и заедно живееме во ова наша Македонија. На свечиноста учество зедоа представници од повеќе градови низ Републикава со една иста цел да се овековечи 24 јуни. Овај ден е многу значаен, бидејќи пред 26 години оваа етничка заедница почна да се чувствуваат како таква, бидејќи на тој ден се одржа првото собрание на Сдружение, тогашно Сдружение, Сдружение на египјани во Република Македонија. Од тогаш па натака почна историјата да се празнува тој ден како ден на балканските египјани во Република Македонија со самото освестување на дел од другите држави во Република надвор од Република Македонија. Според најавите, членовите на Сдруженијето и војнина ќе продолжат да се трудат да го достигнат нивото на единство, развој и еднаквост. Резултатот ќе биде просперитет, што значи напредок, благосостојба, висок социјален статус, интеграција во општеството и признание од останатите за придонесот кој го дава заедницата на балканските египјани во развојот на современото македонско општество. Зголемен број на граѓани кои се којдневно пријавуваат разни заболувања на кожата, од алергии и изгореници, па се до карциноми. Лекарите предупредуваат, не се изложувајте на сонце доколку не ви е необходно. Заборавете ги солариумите, носете постојано светла облека, користете препарати за заштита, а постојана употреба на очила и заштитна капа периодов се задолжителни. Покачените температури и изложеността на штетните УВ зраци резултира со се поголем број на пациенти кои пријавуваат разноразни алергии, изгореници, а во најлош случај и канцерогени заболувања на кожата. На кожното одделение при Охридската болница периодов се зголемил бројот на пациенти со вакви симптоми и покрај многобројните зачестени препораки и апели, а зголемен и бројот на пациенти кои страдаат од алергиски и останати реакции на кожата, предизвика од сонцето, споредбено со претходните години. Според доктор Дубравка Бунташеска, се уште здравствената свест во однос на овие појави е на многу ниско ниво. Ги има повеќе, точно, последиците од сонцето, зрачењето, тие озонски дупки, делумно се објаснети, делумно не се, али во секој случај се многу, многу поагресивни од минатото. Многу. Можда порано ние сме знаеле во Австралија се изложени на такво зрачење или во ваму, таму, но сега е и кај нас. Можам би ги изедначила. Препораките како и секое лето се исти, а од нив би ги издвоиле најважните. Не се изложувајте на сонце кога не ви е необходно. Користете заштитни креми за сончење со 30 и 50 заштитен фактор. Носете светла облека, заштитни очила со капча за заштита на пределот кај главата, поготово за градежниците и сите кои работат на отворено. На плажа одете во утринските часови и попладне, по 17 часот и никако не користете солариуми. Доктор Бунташ Ве советува во случај да добиете било каква алергија на сонце или изгореници по кожата, веднаш да се обратите и да побарате медицинска помош без предходно домашно традиционално лекување. Да биде светла облеката. Светла, памучна. Нека не ве залажуваат сите тие боички убави и па црните, темните, па ќе бидам повитка, повиток во црно и така. Немојте. Значи, нека бидат светли, маичките, фустаните, панталоните, светли, од природен материјал, памук. И нозете нека бидат покриени со светли панталони. Шеширот да не е само некое модерно капче, него да е со убав обод, кој вистина ќе не штитит. Покрај кремата со заштитен фактор и наочарите, убави наочари. Убави наочари, не во смисол на брендот, ние сите сакаме брендови, и јас сакам, нели, ама само прашајте дали
се добри стаклата и имат и УВА и УВБ заштита. Алармантна е состојбата и со ракот на кожата. Според информациите во Центарот за јавно здравје на ниво на држава, скоро 200 пациенти добиваат вакво заболување во текот на летото. Ризик фактор за канцер на кожата е возраста помеѓу 50 и 60 години и над 50 бенки по телото. Според овие податоци, во Македонија во 2012 година од меланом починале 64 лица, од кои 39 мажи и 25 жени. Од вкупно починатите, 63 се на возраст над 20 години, а едно помало од 20. Докторите апелираат за самоедукација и редовен преглед на кожата за рано откривање на меланом, која значи целосна победа над ова опасно заболување. Од Центарот за јавно здравје ги информираат граѓаните дека од вечерва на полнок ќе започне прскањето против белите пеперутки, кои повторно и оваа година се појавија на градскиот кеј. Прскањето против овие штетници ќе се врши со препарат кој е безбеден по здравјето на луѓето и животните, а ги уништува возрасните единки на пеперутките, како и нивните ларви, велат од Центарот за јавно здравје. Акцијата на прскање ќе се спроведува во најголем дел по кејот и крајбрежието, а превентивно ќе бидат опфатени и други делови од градот. Зелениот караван на Healthy Food by Zegin ги награди најверните фанови. Дарија од Прилеп и две дечиња од Пробиштип беа среќните добитници кои си добија велосипед, викенд во Охрид и ролерки. Со зелениот караван преку интерактивни, креативни програми беа едуцирани повеќе од 2200 дечиња од вкупно 19 градинки. Велосипед, викенд во Охрид и ролерки се трите награди кои ги добија најверните фанови на зелениот караван на Healthy Food by Zegin и маркетинг агенцијата Marketing Mix, со што се заокружи овој двомесечен проект. Дарио од Прилеп и две дечиња од Пробиштип беа среќните добитници кои покрај знаење за здравата храна и придобивките од неа си добија и награди. Со зелениот караван преку интерактивни креативни програми беа едуцирани повеќе од 2200 дечиња од вкупно 19 градинки низ целата држава за тоа како да стекнат здрави навики поврзани со органската исхрана и како најдобро да се грижа за собственото здравје. Гордана Ампова од Зегин истакна дека целта на овој караван е да се запознаат децата со здравата храна и здравиот начин на живот уште од најмали нозе. Зелен караван кој што ги дозираше децата ни цела Македонија на градинките, каде што офати преку 2000 деца, каде што ги дозираше што е здрава храна, и се мините здрави навеки, дики, здрава нација, здрави деца, здрава нација, здрав живот пред се. Че што целта на овој караван е како да дојдеме и да допреме уште од мали нозе да децата научат. Во проектот била вклучена и нутриционистката Драгица Зенделовска, која била задолжена на интересен начин да ги запознае децата со значењето на здравата храна за здравието и здравите навики. Ампова посочи дека зелениот караван нема да запре овде. Таа најави дека од септември стартуваат со многу пообемна програма, според која покрај градинките ќе бидат опфатени и основните училишта. Најбрзо растечкиот турски бренд и лидер во текстилната индустрија LC Waikiki денеска во Охрид ги отвори вратите на својата шеста продавница во Македонија. Мисијата на LC Waikiki е да обезбеди квалитетна стилизирана облека и модни додатоци за жени, мажи, тинејџери, деца и бебиња по пристапни цени под брендот на LC Waikiki, изразени преку мотото на компанијата «Секој заслужува да биде убаво облечен». Во дечкиот моден и малопродажен бренд LC Waikiki денеска во Охрид ги отвори вратите на својата шеста продавница во Македонија, која ќе биде сместена на првиот и вториот спрат на некогашната стоковна куќа Чинар. Новата продавница ќе има оддел со модни колекции наменети за мажи, жени и деца, бебиња. Со други зборови, ова ќе биде место каде целото семејство ќе може да го пронајде својот стил, што е во функција на бренд филозофијата «Секој заслужува да биде убаво облечен». Охрид како за нас значи еден од најголемите туристички центри во Македонија. И така да мислиме дека на Охрид му треба еден ваков дуќан, ваков тип на продавница. Мислиме дека ќе бидат потрошувачите задоволни со тоа што го имаме постигнато во другите градови.
така да мислиме дека и тука ќе го имаме истиот успех. Отворањето е одговор на интересот на потрошувачите кои ги сакаат Елсева и Кики производите поради високиот квалитет, модерната линија која ги следи трендовите и пред се поради ценовната достапност. Продавниците ги карактеризира пријатна и топла атмосфера, можност потрошувачите едноставно и брзо да го најдат она што им е потребно. Продавниците на Елсева и Кики имаат во концепт, значи, гардероба од 7 до 77. Така да продавницата е, мислам дека доста пристапна за сите да можат да си разгледаат и да си дозволат по некое парче од нашиот бренд. Така да продавницата е по нов концепт, е голема, доста може да се разгледа, да се види, е распрострена. Така да се надеваме дека и тоа исто убаво ќе влијае на потрошувачите за нивното покомотно да се движат и да си разгледуваат. Во ново отворената продавница на Елси Вајкики ќе бидат вработени 35 охријани. На 26 јуни во Центарот за култура Браќа Миладиновци во Струга ќе се одржи годишниот концерт на студиото за танц Бах. Годинешното издание ќе биде на тема Улица Поинакви 22/22, а концертот ќе трае околу 60 минути. Пред концертот ќе има изложба на слики од фотосесијата која се правеше на повеќе локации низ Струга. Медиумски покровител на овој концерт ќе биде регионалната телевизија О2. Се е подготвено за традиционалниот годишен концерт на студиото за танц Бах од Струга. Годинава фаќаме една актуелна тема, односно хип-хоп и стрит денс танцот, а концертот носи наслов Улица Поинакви 22/22. Тоа е една замислена улица каде што се танцува, се е весело, се е поинакви и ќе биде најразличната улица во Охрид и Струга. Истакна Тања Бах, кореограф во студиото за танц Бах. Концертот од прилика ќе трае 60 минути, значи ние нашето толкување улица поинакви 22/22 за нас има значење затоа што Бах низ овие 22 години покажа дека навистина се поинакви од другите танцови студија пред се. По повод годинешниот концерт се изработи и професионална фотосесија која работеше фотографот, а во едној костимограф на студиото за танц Бах Кристина Затуровска. Фотосесијата се снимаше, всушност се фотографираше на секаде во Струга, по самите улици, по тесните улички струшки, кај стара староградската архитектура, така малку места кои досега не беа видени на фотосесии во Струга. Годинешниот концерт ќе се одржи на 26 јуни во Центарот за култура Браќа Миладиновци со почеток од 19 часот. Пред концертот ќе има и целодневна изложба на 10 до 15 слики од фотосесијата која е поврзана со темата на концертот. Регионалната телевизија О2 ќе биде медиумски покровител и на овој голем настан. Во рамките на проектот соработка и зајакнување на врската помеѓу образовниот и економскиот сектор во областта на угостителството и туризмот, во просториите на Обштинското угостителско-туристичко училиште Ванчо Питошевски се одржа округла маса. Целта на округлата маса беше изнаоѓање на можности и начини за квалитетно услужен и задоволен гостин. На истата присуствуваа директорот и тимот, наставници, стручни професори од училиштето, представници од Центарот за средно стручно образование, социјалните партнери од бизнис заедницата, членови од УСАИД и тим од Моја кариера. На округлата маса присутните дискутираа на следните теми: очекувани знаења, вештини и способности од учениците, знаењето на практичната обука во унапредувањето на угостителско-туристичката дејност и вклучување на бизнис секторот во животот на училиштето. Од училиштето информираат дека училиштето и понатаму ќе биде вклучено во проекти со кои ќе се афирмира развојот на угостителството и туризмот во градот, бидејќи на градот му се потребни стручни кадри од угостителско-туристичката струка, а тие се образуваат во самото училиште, кое што пак на пазарот на трудот се едни од најбараните, како во државата, така и надвор од неа.
Во спортскиот блок ве известуваме за женската ракометна селекција на Македонија, која се најде во третата група во првиот квалификацијски круг за пласман на светското првенство во Германија 2007 година. Избраничките на селекторот Симе Симовски за противници во оваа група ќе ги имаат Австрија, Исланд и Фарските острови. Во одва спортскиот блок и за фудбалските надпревари од Европското првенство во Франција, каде по план не во започна надпреварите од осми на финалето. Женската ракометна селекција на Македонија доби релативно тешки противници во првиот квалификацијски круг за пласма на светското првенство 2017 година во Германија. Избраничките на селекторот Симе Симовски се најдоа во третата група, каде за противнички ќе ги имаат ракометарките на Австрија, Исланд и Фарските острови. Во останатите квалификацијски групи од првата рунда ќе играат во група 1 Украина, Словачка, Литванија и Грција, во група 2 Белорусија, Турција, Швајцарија и Косово, и во група 4 Италија, Португалија и Израел. Пласман во наредната фаза од квалификациите ќе обезбедат двете првопласирани селекции од групите 1, 2 и 3, како и победникот во групата 4. Во дневникот на регионалната телевизија од вас следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на дневникот. Останете со ОДВА телевизија и имајте пријатно попладне.